Јас и мојата колешка Наташа Јанковска, без образложение и без претходна најава, бевме отпуштени од работа. Да влеземе во парламентот дури ни како гости, да си ги собереме нашите работи. Јас сум Калинка Габер, граѓанин пред се на Република Македонија, горд учесник на сите протести кои што во изминатите две-три години се организираа во Скопје против изградбата на црквата на плоштад, против полициската бруталност и убиството на Мартин Мишковски. Стојам тука пред вас. Стојам тука пред вас како граѓанин кој што не може повеќе ова да го гледа, кој што не може повеќе ова да го трпи, кој што искрено верува дека ова е наша битка, битка на нас здраворазумните, искрените, оние кои што вистински и искрено ја сакаат демократијата, уставниот поредок, нашата Република Македонија, онака како што ни ја изградиле и ни ја оставиле и комитите, и јасномците, и партизаните, и целата онаа генерација 91 година. И во лично име искажувам згрозеност, а воедно и молба сите да ни се придружите за спас на Република Македонија. Ова мора да запре и ние ќе одиме во крај. За крај, би сакала само да ви прочитам нешто, кој што ми се тресат рацете, извинете, али сепак поголема е работата. Нешто што има напишано Мартин Ниемулер во Германија во 30-тите години, и иде вака. Прво дојдоа по евреите и јас им молчев, не сум евреин. Потоа дојдоа по комунистите и јас им молчев, не сум комунист. Потоа дојдоа по синдикалистите и јас им молчев, не сум синдикалист. Кога дојдоа по мене, веќе немаше никого да каже збор за мене. Немојте да дозволите ова да ни се случи на нас. Ви благодарам.